Изградбата на браната Лечевни сигурно е најзначаен проект во крајниот источен дел на државата, чија реализација ќе претставува и силна финансиска инјекција за овдешното стопанство и за економијата во целост. Дека по многу децении изградбата на овој капитален водоснабдителен и наводнителен капацитет станува реалност, зборуваат завршените работи околу пробивањето на пристапниот пат од местноста Мегдан до местото каде ќе се подигне круната на вештачкото езеро и секако распишувањето на оглас за изведувач на работите, кој беше закажан за крајот на јули, но поради одморите е пролонгиран да се објави во август. Дека владата цврсто е решена да го реализира капиталниот проект тежок над 40 милиони евра, уверува заменик министерот за земјоделие Ванчо Костадиновски. Оваа брана ќе биде во износ од 40 милиони евра. Значи, проценетата, проектираната вредност е 40 милиони евра. Тендерската документација е подготвена и е на самиот крај и очекуваме да биде објавен оглас за да биде влезено во процедура да сите оние кои што се заинтересирани изведувачи, кои што можат да ги користат овие 40 милиона евра кои што се ставени на располагање за оваа брана, да тендерираат, односно да понудат најниска можна цена која што ќе биде доволна за изградба на круната на брана на Оризарска река, така викана брана Речани. Акумулацијата Речани ќе овозможи наводнување на најмалку 3200 хектари земјоделско земјиште во Кочанско-Виничкиот регион, а ќе обезбеди квалитетна вода за водоснабдување на Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево и Виница. Во последната фаза, водата од Речани, чиј капацитет е проектиран на 20 милиони кубици, ќе се користи и за производство на електрична енергија.